Добро вечер. Како што можете да видите во видео сум пицнат по-дело, бидејќи вака. Јас одам на психијатар кај професор доктор Марија Ралева и буквално доктор Марија многу ми помогна, али денешната тема ќе биде што е стрес. Насловот на видеото ќе биде што е стресот и како е поврзан со загриженоста, тагата и стравовите. Во ова видео ќе слушнете професор доктор Марија Ралева, која е стручен психијатар за млади, така да не одлаговлекувам со видеото. Време е да ја чуете мојата психијатарка, професор доктор Марија Ралева. Голем поздрав до неа и на вистина доктор Марија Ралева многу ми помогнала и можеби таа е заслужена што до ден денес сум момче како што требаше да бидам, а не да бидам момче со вандализам. Според ова што ќе ви го кажам јас, благодарение на психијатар доктор Мери, денеска сум колку толку смирен и не сум агресивен. Да. Мислам дека професор доктор Марија Ралева е заслужена до некаде за моето поправање во однесувањето, бидејќи ако сам човек не си даде мотив дека ги спомне, нема никој. Ама главната улога ја имаше психијатарката професор доктор Марија Ралева, која на неколку начини проба да ме смени и мислам дека успева во тоа. Така да, професор доктор Марија Ралева, многу ве сакам. Ви благодарам за сета поддршка што сте ми ја давале и за сите совети. Така да, едноставно психијатар не е за луди. Секој може да посети психијатар доколку има потреба. Значи, луѓе да се разбереме. Психијатар не е за луди. Секој човек може да посети психијатар ако почувствува некаква тежина. Кратко јасно, психијатар е за луѓе. Да не се лажеме. Така да, се надевам дека ќе ви се допадне ова видео. Така. Сега ќе го слушнеме делот на професор доктор Марија Ралева, а потоа ќе анализирате вие во коментари дали е во право или не. Али, да не се лажеме, 99% професор доктор Марија Ралева е душа човек и гледа на секој млад човек да му помогне и да го отргне од агресија, аксиозност, самоубиство, дрога, се и се што. Значи, Марија Ралева е за мене next level од доктори. Ја сакам и приврзан сум за неа, бидејќи ка се вика, ми давала мотивација и сум се држала до договор дека ќе бидам мирен и дека нема да има скандали. Да. Тоа сум го видел на психијатарката Марија Ралева, а еве ви кажам на вас. Пошто да не беше доктора Марија Ралева, јас до сега ќе бев джокер. Така, фала ви, докторке, што едноставно ве испочитував со мојата одлука дека ќе бидам добар и се држам се уште на тоа и одам кон правилни насоки во мојот живот. Не одам кон пропаст, туку одам да си го сменам животот. Да. Да чуеме ние. Само да пуштиме full screen. Професор доктор Марија Ралева, многу ве сакам и благодарен сум ви што едноставно ме менувате. Да, ве сакам. Драги деца, еве неповторно со вас, како што ви ветивме, заедно со Огони. Тата. Шо правиш? Ака, убаво. Ништо снимам видео како да нема стрес. Ке мене устан. Важи. Ајде да доснимам па ќе те барам. Добро. Ока, ајде. Чао. Обавезно.
Ајде, чао, чао. Тато да ме праша дали сум добар. Да продолжиме. Да разговараме за вашите грижи и проблеми, но и за вашите успешни начини на справување со тешкотиите кои што се јавуваат во ова време на борба со коронавирусот. Она што сите нас не обзема во овој период е чувството на страв. И многумина велат дека сме под голем стрес. Точно. Што е стресот? Стресот е Што е стрес? Слушајте, пажливо слушајте. Што е стрес? И едуцирајте се, луѓенца. Слушнете што е стрес. Нема да зажалите ако го изгледате видео од почеток до крај. доживување на опасност или неизвестност на која секој човек реагира без да сакаме. И нашиот ум и нашето тело одговараат на таа опасност, најчесто со некој од овие знаци. Секој од вас може да почувствува како срцето му чука брзо, да осети тежина во градите, тешко да заспива или честопати ноќе да се буди, да нема волја за учење и концентрација за учење, ниту желба за играње, да има чувство на страв и вознемиреност. И покрај тоа, бидејќи сме суштество што размислуваат, на стравот се надоврзуваат нашите мисли и тогаш сваќаме дека сме загрижени, можеби тажни, дури уплашени, дека некој од нашите блиски или ние самите можеме да се разболиме. Прво, за се што не ви е јасно, прашајте ги родителите. Убарајте од нив да ви објаснат за да разберете што се случува. Кога нашиот ум разбира, многу полесно ги ја прифаќа состојбата и полесно ја надминува. Ако тие немаат одговор, прашајте на нас, можеби ќе можеме да ви помогнеме. Тоа што зборам јас, дека психијатар не е за луди, психијатар може да посети секој. Ви гарантирам. Информациите што ги слушате од другарчињата, од телевизија или од интернет, проверете ги секогаш со родителите. Ако нешто не ви е јасно, тие ќе ви то објаснат. Ако сте исплашени, тие ќе ве смират. Разговарајте, играјте, заедно, забавувајте се заедно, читајте заедно. Тоа на сите ќе ви помогне да се смирите. Поврзете се со другарчињата што ви недостасуваат. Договарајте се со нив, што да играте, што да гледате, што да слушате, која музика да ја споделувате меѓу вас, кои книги да ги читате. Она што е исто така многу важно е да вежбате. Вежбајте физички, дома, редовно. Истегнувајте се, наведнувајте се и во секој момент бидете свесни за движењата што ги правите. Дишете длабоко при тоа, забележете како телото се опушта и потоа како се затега и повторно како се опушта. Тоа ќе ве смири, ќе ве опушти, ќе ве растовари од стравот. Но најмногу од се, читањето и слушањето приказни е најдобриот начин да ве чува здрави и среќни. Од секогаш децата сакале да читаат, да слушаат или да гледаат приказни. Фала Богу. Приказните имаат волшебна моќ да ја овозможат на нашата фантазија да се не пренесе во други светови, каде што се е возможно, каде што се е забавно, смешно, убаво. Тогаш ништо не може да го спречи вашиот ум да истражува. Тоа во овие услови е најздравиот и најинтересниот начин кој ви овозможува да патувате, да откривате, да се дружите, да запознавате нови предели и измислувате се што ги посакате. Можете да читате сами, со родителите, Брат, со сестра. братот или сестрата. Читањето и слушањето приказни се одлични начини да се смирите, да ги подобрите вашите расположенија, да го надминете стравот, загриженоста и сите оние непријатни чувства што може при тоа да се појават.
Е, за още разбораше моята психиатрка, професор доктор Мария Ралева. Сега луѓенца малце ќе анализираме. Реално, ова што го зборува да професор доктор Марија Ралева ми се има дешавано на мене. Еве, да го случим секото чешко. Пошто парно има до мене. Јас лично имам стрес и затоа сум посетил психијатар, бидејќи почувствав потреба дека треба да одам на психијатар, бидејќи имав стрес. Пред да појдам на психијатар кај професор доктор Марија Ралева, бев премногу агресивен, се тепав со моите, се тепав во школа, свинатев, но откако почнав да, како се вика, да посетувам третман на психијатар, некако се одеше кон друга насока. Едноставно се водеше по правилна линија. За овие 4 години што професор доктор Марија Ралева мене ме знае, ми има помагано многу. И буквално луѓе, ако сами не си помогнеме, нема кој да ни помогне. Ама на мене многу ми помогна доктор Марија Ралева, бидејќи слушнавте вие, кога сме под стрес, не ќеме ни да учиме, ни да пишуваме, ни да се дружиме со деца. Едноставно, обземени сме од страв и стрес. А тој стрес може да биде домашен, другарски, од се што. Ама генерално треба да си дадеме поддршка самите на себе дека можеме да успееме и дека знаеме да си ги поставиме нашите цели. Така да јавно и се заблагодарувам на Марија Ралева докторката, бидејќи таа ми има помагано многу во животот и сакам да се одолжам со добро несоње, бидејќи она 4 години ме советува, а јас колку толку одам кон правец на добро несување. Да. И да разјасниме луѓе, значи психијатар не е за луди. Психијатар може да посети секој, да гледаме реално. Така да, едноставно, сами да си ги гледаме проблемите и да се трудиме да ги решиме, бидејќи ако имаме желба дека сакаме да се смениме, тоа можете да го спроведете. Да. Ви кажам, ништо не е чудно да појдете на психијатар. Јас сум пошол на психијатар и ми помогнал. И денеска сум тоа што сум. Не сум тоа што бев порано. Сега сум ново дете. Благодарение на доктор Марија Ралева. А исто така, ќе се не знам дали е дозволено да се коментирали, така сега, еве го видеото. Добро, извинете секунда, го правам видеото. Ова ми требаше бурас. Имате погреса скролот. Така. Вака суште. Да го пуштам само ве молам. Да, пак погрешно го откуцав. Така ние го работам со тремора. Значи, многу сакам да бидам успешен во животот и да продолжам како што сум сега. Многу ми е драго што професор доктор Марија Ралева ме учи на човечки вредности. Мислам дека го најде видеото. Ама треба да скоро
Добро. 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 А, еве го видеото. Само да го откуцам. Ајде бе. Леле, се потрудив за ова, ама никога не искача. Ето да сменува, за тоа. Па да, глуп, леле. Глуп човек. Овако. Го најдов. Секунда. Така да... Вака. Кај е тоа видео? Сум го зачувал, ама ми го нема. Што сме до толку глуп? Значи, убаво е да се посети психијатар. Не дека ќе ве дерат, туку ќе ве советуваат. Знаете, психијатар за да... Не! Кој рече вести да ми пуштиш? Мислам дека тука некаде е видеото. Само да ги извесам праките. И видеото. Нема везе, колку и да трае видеото, битно да ве едуцирам. Идеме вака тука на легната, во видеозаписи и идеме надолу. Ќе земе скролот и ќе вака надолу. Сигурно. Леле, ми кочи интернетот? Очигледно. Сега ќе го пуштам од мојот телефон. Имам уште 15% батерија или нема везе. Ајде, брате, ја полни се. Само секунда. Ќе го најдам видеото. Еве, слушайте го ова. Лесно се вознемирувам. Реагирам претерано на обични ситуации. Воопшто не можам да доживеам позитивно чувство. Овие и уште голем дел други прашања поврзани со психичката состојба на луѓето се содржани во меѓународното истражување за влијанието од пандемијата врз менталното здравје, кое кај нас го спроведува клиниката за психијатрија. Како сте? COVID-19 и менталното здравје. Од клиниката велат дека одговорите на оваа анкета ќе помогнат на докторите да развијат соодветни здравствени политики.
целта е да видиме како овој стрес на кој сите ние сме подложени, како влијае на нашето здравје, ментално здравје и какви симптоми пројавуваме или кои се најчестите негативни реакции на нашето ментално здравје. Тука вклучуваме нели она што и сите сме сведоци дека се случува, дека зголемен степен на страв, на вознемиреност, на нерасположение. Според досегашното искуство, последиците се очигледни, вели Байрактаров. Евидентно дека имаме пораст на сите анксиозно-депресивни расстройства, имаме зголемен број на обиди за самоповредување. Меѓутоа, она што е многу евидентно, имаме и евидентен зголемен број на случаеви на домашно насилство. Апел граѓаните да ја пополнат анкетата упати министерот Филипче. Истражувањето е анонимно, а информациите ќе бидат третирани како доверливи и во согласност со постоечките закони. Да им помогнеме на истражувачите за подобро да ги разберат последиците по менталното здравје од целата криза со коронавирусот, напиша Филипче. Истражувањето се спроведува во повеќе европски земји, а главен координатор е Италијанското здружение за социјална психијатрија. Учеството е со пополнување на онлайн анкета, а неа граѓаните можат да најдат на интернет страната на Министерството за здравство. Горан Си. Тоа беше тоа за овие како на мене доктор Марија Ралева ми помогна колку толку да се сменам во животот. Така да видео фаќа 20 минути, ама нека биде толку дугачко. Ви благодарам на сите вработени од психијатриската болница што ми помогнавте да смалам агресија и город сум... Не може, другар. Така ви благодарам, доктор Марија, што конечно ме носите на прав пат. Ви благодарам од се срце. Така да ви благодарам, доктор Марија, за се што се направиле за мене. Ве сакам, останете ми во добро здравје, среќни празници и чувајте ми се од ковид, па дај Боже кога ќе замине ковидот, ќе дојдем кај вас. Во болница. Да. Леле, колку само ми го смени животот тој психијатар, значи респект. Чао. Го сакам тој психијатар, пошто навистина ми е помогна и се горедам со него.